На неколку кола до крајот во третата македонска фудбалска лига, четири шампиони се познати. Останува трката на истокот меѓу Победа Валандово и Овче Поле кој да биде шампион. Овој викенд официјално беа потврдени два нови шампиони. Во југозапад шампион стана екипата на Влазними од Струга, откако славеше во дербито со 0-3 над Могила. Во запад шампион е тимот на Камиони, а претходно шампиони стана Еуромил Горно Лисиче во северот и Борец на југот. Останува дилемата на истокот кој ќе биде шампион и ќе игра бараш за втора лига. Победа Валандово славеше со 2-3 над Малеш во Берово и се врати на првото место. Ударник со 1-4 го доби Хоризонт Турново, а пак Тиверија дома загуби од Брегалница Делчево со 2-3. На врвот е Победа Валандово со 38 бодови, Овче Поле втор со 37 бодови, само бод е разликата меѓу двете екипи на три кола до крајот. Во баражот за втора лига ќе играат второлигашите САСА, Тетекс и Кожух, кои ќе се борат за опстанок, како и третолигашите Камиони, Борец, Еуромил Горно Лисиче, Влазними и последниот патник кој треба да се добие меѓу Победа Валандово и Овче Поле.